Гласот и трепереше, меѓутоа, она родителското што секој родител го има во себе, нели, не се плаши, сѐ ќе биде во ред, веќе сѐ што треба се превзема околу лечење, сѐ ќе биде во ред, не е ништо страшно. Ќе се помине и ова, дел од животот. Раскажувате за тоа дека не можевте да го направите последниот поздрав со вашата мајка и да бидете присутни на нејзиниот погреб, но тоа го правите повторно со моќта на технологијата. Да, благодарение на сите мои роднини кои што си ги имам во Скопје и кои што и тие беа безрезервна поддршка како за мене, така и за моите родители во Македонија. Бев присутна цело време со сите тие мигови на простување и испраќање до нејзиното вечно почивалиште. Едноставно, знаете како, тој што го доживеал, знае за што зборувам, а искрено не го посакувам на никој во животот да треба да го доживее, без разлика за која блиска особа станува збор.